Друго прашање, како, бидејќи ова што се случува сега со Бугарија, удира директно и врз Македонската православна црква Охридска архиепископија, особено со делот на Свети Климент Охридски. Знаете дека политичарите ја протнаа таа работа, дека се договориле со бугарите токму за Светите Кирил и Методи, Свети Климент Охридски, Свети Наум и за цар Самуил како личности за кои што наводно се има договорено, вклучително и три историски периоди, што е исто така уште поголема небулоза, но се протнува таа приказка дека се договориле. Дали се договориле или не, но како го гледате овој атак, буквално, на бугарите врз патронот на Македонската православна црква Охридска архиепископија, Свети Климент Охридски. Дали тој може да биде бугарин, гледано од ова што го знаете вие, како црковник кој што многу се има занимавано токму со неговиот живот и дело, да наречам? Кога се однесува за Свети Климент Охридски, ние можеме да кажеме она што тој самиот го има кажано за себе во неговите надпишани дела. Так. Има 16 дела кои се утврдени дека се од него со надпис него вставени како Климент епископ велички. Значи, и Климент епископ словенски. Значи, Свети Климент Охридски е единствен епископ словенски на територијата на Балканот во тоа време. Друг епископ словенски немало. А првиот епископ словенски, општо земено, е Свети Методи, кој е заедно со Свети Кирил, оној што ја вршил на најзначајната мисија во Моравија и секако и во Панонија, а пред тоа биле во мисија ин меѓу хазарите на Херсон, како и мисијата што е најверојатно Свети Кирил извршувал и можна и Свети Методи да бил присутен на таа мисија кај сарацените на исток. Така, носењето што на Божијето слово на словените на словенски. Што значи дека ние никаде не можеме да најдеме документи за Свети Климент дека тој себе се нарекувал бугарин. Ниту бак Свети враќа Кирил и Методи се нарекувале бугари, зашто во тоа време за сите словенски народи, односно народите кои во тоа време живееле не само на територијата на Македонија, на Мизија, потоа се разбира таму во тие земји кои граничеле со Германија и со тие западните земји, тоа се Панонија, Моравија, денешните земји Чехословачка, Чешка, Словачка, исто така другите земји од каде што се ширило Словото Божјо, исклучиво се говорело и азбуката што ја составили Свети Кирил и Методи е глаголицата, а тие практично потекнуваат од Солун, а Солун никогаш не бил бугарски. Значи, во сите војни скоро бугарите не успеале да го освојат Солун. Да. Ниту пак светите браќа Кирил и Методи некогаш вршеле мисија во Бугарија. Нивните мисии се знае каде се извршени, така што тоа присвојување и посесивност говори само за тоа дека некој што некогаш имал сосема друг идентитет и си го загубил тој идентитет, тоа е она така нареченото автошовинизам, така современите научници тоа го говорат, кога човек имал свој идентитет и тој идентитет почнува да го губи поради разни причини, во конкретниот случај се знае дека бугарите дошле во Мизија, тогашна денешна Бугарија, како племе едно или повеќе племиња. Имаше сега баш во Русија излезе еден познат поглавар на некоја исламска организација кој говори токму за тоа, за бугарите, тој од кај Волга, од таму е некаде и кажува дека ние бугарите без оглед каде и да сме, ние сме старобугарско племе кое потекнуваме од Монголија,
После дошле и монголците, татарите таму на тој дел, друго племе секако дека дошло и од Кавказ и така натаму, и дека тој тврди дека првичната нивна вера е паганска и исто така потоа примиле ислам. И како такви дошле и тие десетина илјади војници што дошле на територијата на Мизија, се разбира, биле силно војничко племе и како такви тие основале држава во Мизија, која се нарекува подоцна Бугарија. Нивната престолнина е Плиска, во близината на подоцна познатата престолнина нивна Преслав, кај денешна Варна таму некаде, на тој дел од Бугарија и така натаму. И кога свети Кирил и Методи ја завршили својата мисија, односно 869-та свети Кирил умрел во Рим и е погребан таму. Потоа свети Методи на молба на свети Кирил продолжува да го извршува делото за кое му вели ние како Дзевгар работевме, ја спаѓам во мразата ти. Брату, знам дека го сакаш манастирот на Олимп, тоа е во Мала Азија, но те молам продолжи ја нашата мисија, зашто така поврго ќе да спасиш душата, отколку во манастирот да се вратиш, кој што го милуваш и така натаму. И секако дека по смртта на Свети Методи, најверојатно во Белеград, во 885 година, учениците нивни, и таму најверојатно имало и формирано и школа, како што била Охридската, се распрснале на сите страни, некои се продавани, како оние во Венеција на пазариштата, а од учениците најдаровитите, Свети Климент и Наум, се разбира и уште двајца други со нив, Ангелари и Сава, го преминуваат Дунав и таму се пречекани од Буритакан, тогашниот бољар или совладетел на царството на цар Борис. И во тоа време имало четворица совладетели. Тројцата се од бугарско потекло и мињата се исклучиво бугарски. Значи Буритакан, другиот е Ехач и третиот е домет кој што го наследил Курт во Кутмичевица. Само Часлав е христијанин, православен, тогаш нормално дека црквата е една, источната и западната. И нивната паганска религија и најверојатно и исламска, што ја примиле со оние кажувања што ги слушаме од прабугарите и од бугарите, што сега говора дека има бугарско потекло и така натаму, и така натаму. И знамето нивно водило од таму потекло, од кај што доаѓале тие племиња. Исто така и конската опашка била земана како знаме или како грб извесно време, но е исто многу битно да се знае дека не така лесно се откажувале од паганизмот тие, што е еден од големите докази дека уште пред да замине во манастир цар Борис, кој по крштевањето го примил христијанството како награда за тоа што тие успеле да се крстат, бидејќи биле некрстени, а населението што го затекнале тука било крстено, зашто тие се уште од времето на Свети Апостол Павле покрстени сите и македонците и сите други што живееле на просторите на Македонија и Мизија. И затоа ние, македонците, немаме ние термин на покрстување. Кога велам термин, се мисли на едно заедничко покрстување, како што го имале тоа бугарите, како што го имале србите, како што го имали русите, кои пред тоа биле, значи, припадени на друга некоја религија, вера, паганска или било каква, а потоа кога го примиле христијанството веќе, од тогаш веќе и се смета дека тие стануваат христијани. И тоа во стање што го кренале тогаш против христијаните, го задушил цар Борис, а откако цар Борис потоцна, кога веќе оди во манастир и го поставува за владетел на Бугарија постариот син Владимир, а оној помалиот син Симеон, кој што студирал на Магнаурската школа во Цариград, практично го планирал да биде поглавар на црквата. И овој штом дошол на престолот, веднаш ги организирал Владимир војводите и другите
и да се вратат повторно на нивната паганска религија, затоа цар Борис излегол од манастир, го симнал од престолот, го ослепил и на негово место го послал цар Симеон, кој, знаејќи ги сите начини на однесување на живење и науката, па и троштините, ако може да се рече, на ромејците, односно, подосно именувани како византици, така натаму, затоа и бил за Византија и најопасен во своето освојување и најмногу претрпеле порази византиците, односно ромејците од него. Владико, од каде оваа толку голема желба и аспирации на нашите соседни Цркви кон Охридската архиепископија во исто време и БПЦ, и СПЦ, и ГПЦ, кратенките знаеме сите што значат, сите алудираат на Охридската архиепископија. Откаде па тие, кога еве, не само што Македонската православна црква ја возобнови токму Охридската архиепископија, и историски, и територијално оваа земја и оваа црква е врзана со нив. Откаде па сега тие тврдат нешто, други работи? Знаете, секогаш има една народна поговорка македонска која вели каменот си тежи на местото. Во конкретниот случај јас секогаш тоа го потенцирам, дека ние никогаш не сме имале македонците ни од аспект на политиката како држава, говорам за од како сме веќе држава тука од Втората светска војна и како црква. И пора не сме имале никогаш претензии да освојуваме туѓи простори. И ова сега што го бараме ние за автокефалноста на нашата црква, се врзуваме исклучиво за нашиот простор, дури овој смалениот простор од етничка Македонија, не земајќи ги другите делови на Македонија, значи на Република Македонија се концентрираме, Охридската архиепископија со седиште во Охрид и Јустинијана Прва, која била со седиште во Скопје. Така што и едната и другата црква биле на нашите простори и ние е сосема природно да се врзуваме за тие две цркви. Првата е од првата половина 6-тиот век, а втората е корените ги влече од Свети Климент Охридски. Зашто нам не е можно јасно кога Свети Климент, како што веќе кажавме предходно, дека бил испратен заедно со Свети Наум, Сава и Ангелари кај царот Борис во Плиска, оттаму, таму не можеле да се задржат многу и дури според некои учени, односно слависти, бил испратен Свети Климент, може би повеќе и показна, отколку по награда на периферијата на нас, зашто во седиштето на државата во Плиска мисијата се вршила на грчки јазик и во 870-та година веќе целиот клир е скоро во бугарската држава грчки клир. Единствени простори каде што се вршело на словенски, тогаш словенски јазик или старо словенски или ние можеме да го речеме македонски, зашто тоа што е на просторот на Македонија и така натаму, бил тој простор таму каде што бил испратен Свети Климент, а тоа е всушност околу Охридското езеро и јужна Албанија, Девол до Главеница во близината на Авлона и така натаму. Од таа гледна точка, исто е многу битно да се каже дека Свети Климент, кога ги развил Охридската школа и сета мисија што е вршил на тој простор таму, но не само на тој простор, се мисли според некои слависти дека и па и самиот Иван Снегаров, македонец по потекло од Охрид, бидејќи во тоа време познато е дека имало тројца врвни академици во Бугарија кои се од Македонија, земани и школувани исклучиво, но се разбира им била втиснувана бугарска национална свест. Принципот на асимилација преку... Да, да, се разбира и така, тој се говори за Охридската архиепископија и ја објаснува, ја опишува, но честопати тој говори и меѓу редови, односно остава простор да разберат и сватат на некој начин идните генерации, дека не смеел тој многу отворено да говори за себе, а и за Македонија,
и за Охридската архиепископија, дека тие немаат врска со Бугарија толку присна и дека, како што во она време, како што кажавме, дека словенскиот карактер на Балканот во тоа време во бугарската држава го имало исклучиво на територијата на Македонија. На Бугарија не бил изразен словенскиот карактер понос на мисијата на црквата. Так. Дури црквата во Плиска, седиштето на цар на царството и општо во на територијата на Мизија подалеку од Бугарија бил според традициите или што велиме цариградскиот типик, а додека во на територијата каде што проповедала Свети Климент е повеќе традицијата земана од Солунското од Солунската црква. И така во тој контекст на нештата доаѓа до моменти каде што исклучиво словенски карактер имал мисијата на Свети Климент до како учител и проповедник до доаѓањето на него за епископ 893 година од 886 и после тоа по тие 7 години доаѓа да го замени Свети Наум. Да направиме таа разлика, значи токму заради тоа што Свети Климент формирал црква на тој простор, станал епископ словенски, прв и единствен словенски епископ во тоа време на територијата на Балканот, а од другата страна го имаме грчкото свештенство и преку тоа веќе се знае веќе каква е таа поделба. Од друга страна, гледано од аспект на бугарската генеза, бугари на територијата на Македонија никогаш не живееле. Значи, тие секоја живееле на тој простор таму, во Мизија, предходна и така натаму. И исто така, за територијата на Македонија, што се однесува, се знае дека во времето на цар Самуил се развива црквата најповеќе. Тогаш во тоа време, според и него го нарекуваат учени бугарин, така и тоа дел од преговорите, исто така. Да. Но нема никаква врска со тоа дека тој бил бугарин по националност, според некои учени сметаат дури дека имал и ерменско потекло и за нас не е битно дали тој бил ерменец, дали тој бил бугарин, дали тој бил грк или бил србин и така натаму, битно е дека тој бил цар на Македонија. Цар на словенска земја во тоа време. Некој било дека таа се викала и Славонија, таа земја, так, тоа царство негово. Други било дека тоа е македонско царство. Дури не е така личности кои немаат авторитет, туку врвни авторитетни личности тоа го подадат. Како еве тука погледнете, има од светиот српски владика Николај Велимирович, кој вели дека Самуил, царот македонски, кога ја освоил Тесалија, ги пренел моштите на Свети Акил во Преспа, а островот во езерото, што се нарекува и денес, Ахил или Аил, што значи во неговиот пролог тој тоа го кажува. Не станува збор за некои фалсификати или измислени работи. Вие имате еден спис, не не зачудува ниту ова со Климент, ниту пак со светите браќа Кирил и Методи, тука е Свети Наум, еве го и приказката еве и за цар Самуил. Има едно тврдење во бугарските медиуми кое што прострујува постојано дека и Исус Христос е со бугарско потекло, ако не се лажам, го имавте и тој спис, мислам. Па да, мислам Кајниф. До таму оди работата, нели? Дека не, дури очигледно, Исус, очигледно Исус е дека бугарите секогаш е, тука е, ако може тоа е објавено така што бугарски корени имал. Па не, вие видите сега, ова што се случува денес, доволно говори. Кога тие денеска прославува, ги прогласуваат сетите браќа Кирил и Методи, дека се тие бугари.
Да, тој е ден на светите браќа Кирил и Методи и на бугарската азбука, што е тотална грешка за тоа што глаголицата е нивна и Климент како најголем нели поддржуваше продолжува уште два века во Охридската школа, а бугарите се ориентираат кон кирилицата, која што е нели во чест на Кирил и Методи, но не може да биде нивна азбука. Кирилицата не е во чест на Кирил и Методи. Так. И тоа мислам дека погрешно протолкувано од страна на бугарите. Имено таа е всушност на Константин Преславски. Так. А Константин тие го помешале со Свети Кирил, да. Неговото световно име Константин. И оттаму направиле една задбуна дека станува збор за Свети Кирил. Не е така. Константиница треба Поп Константин Презвитер, така, да. Та го добива тоа име, а глаголицата дури 2-3 века по Свети Климента обстојува, да. Обстојува и се проширува таму и кај глаголаши и така натаму. Но кога станува збор за Охридската архиепископија, оно што кажав дека меѓу редови некогаш кажуваат и овие историчарите, Иван Снегаров, кој е охриѓанец и така натаму, кој бил врвен од академик и историчар, сакам да прочитам дел од неговата историја, каде што само говори вака. Историјата дека на Охридската црква е историја на 8 вековна духовна независност, би рекол, на духовна сувереност на Македонија. Видите, колку конкретно кажува со други зборови, сака да каже дека сушност Охридската архиепископија ја имала улогата и на црква, и на држава за нас, македонците, во тој период, без оглед како ќе не нарекува, дали ќе нарекува Словен или Македонски Словени, не е битно за народот кој што живеел на тие простори. Так, ова е став на еден од најеминентните бугарски академици. Ако га станува збор за нас, македонците, јасна е работата дека ние, навистина, не можеме да речеме дека сме чисти етнички, антички македонци, но очигледно дека македонци, античките македонци не исчезнале. Очигледно дека кога тука биле и словените, дали тие дошле или тука се нашли и така натаму. И нашиот етнос е всушност симбиоза измеѓу античките македонци и словените. И како што се нарекува, да, како што пак од друга страна бугарите кога дошле. И го потврди тоа швајцарските да, истражувањата со гените. Ако бугарите на кога дошле на овие простори на Балканот, во Мизија и така натаму, тие со населението кое што таму живеело, бидејќи тие биле само 10.000 население или војска што дошли така натаму се измешале и тие формирале една нова нација која се разбира е симбиоза на староседелците и дојдените. И во таа гледна точка, понатаму околу таа самостојност и тој самостоен или автономен дух на Македонија, говори пак истиот Иван Снегаров, вели, автономниот дух на Македонија не е нов. Туку, вели, е рожба на нејзиниот историски живот, тој бил развиен од автокефалната Охридска црква. Понатаму објаснува, црквата последнава, за Охридската зборува, не уверува. Прво, дека Македонија има право и е способна за политичка самостојност. Така, која година е ова седино? Па, ова е некаде првата половина од минатиот век. Так. До, тој некаде завршува со животот по крајот на првата половина од минатиот век, мислам и така. Понатаму, вели, историјата на последнава за која зборувавме, вика, има таа политичка самостојност, така што кога можела таа да суштествува 8 векови како независна духовна организација, второ, дека како во старо време, што била основана за духовно обединување на балканските народи, значи ја имала улогата Охридската архиепископија да ги обединува и балканските народи, не само за нас, македонците, туку, вели, таа и сега може да се преобрати од јаболко на меѓусебни раздори да стане алка на обединувачко општо братство на Балканот.
Што значи со други зборови кажано, тој остава простор да сватат луѓето да разберат дека сепак Охридската архиепископија тој со ова што го кажува дека таа е на територијата на Македонија, дека тука всушност е каменот кај што си лежи, тоа е суштественото. И уште една работа каде што тој не случајно, мислам, направил еден пропуст, туку за меѓуредо и пак идните генерации да прочитаат и да разберат. Неговата е историја на Охридската архиепископија, вели, од паѓањето под турците до нејзиното уништување или нејзиното укинување. 1394-та ја споменува како паѓање под турците, а 1767-та укинувањето. Не паднала Охридската архиепископија под турците 1394-та, зашто седиштето е во Охрид, а Охрид паднал 1408-та година. Под турците или под Отоманската империја, но овој термин 1394-та година е кога всушност Трновската патриаршија паднала, односно царството Бугарско пропаднало, а до тогаш имаме две цркви на територијата на Бугарското царство. Значи имаме и Бугарска црква со име Трновска патриаршија, имаме црква на нашиот народ со име Охридска архиепископија. Која е поентата на ова што го говорам? Дека всушност со укинувањето, со паѓањето на царството, автоматски државата Бугарска завршува, затоа Охридската патриаршија ја укинува црквата Бугарска и затоа продолжува понатаму да функционира сега натаму Охридската архиепископија, која всушност Васили II по паѓањето на царството, иако се вели на цар Самуил, туку таму, како што рековме, дека се нарекува дури Македонско царство од страна на владиката Николај Велимирович, исто така обстојува. Интересно е тоа зошто и не инсистирале грците, односно поточно Црвенската патриаршија, да биде укината Охридската архиепископија, зашто таа немала исклучиво таков набој за некаква национална припадност и така натаму, туку таму можеле да бидат архиепископи и грци, и македонци, односно словени македонци и така натаму, но исто така имаме во историјата на Охридската архиепископија и дека еден попотекол влав, тоа е Јоасав II, кој што е пренесол престолнината, односно седиштето на Охридската архиепископија од Охрид во Москополе и организирал во тоа време постанија и така натаму, затоа е запалено Москополе, затоа завршува тоа што завршува со власите и нивното раселување и така натаму. Со други зборови, на територијата на Македонија и други цареви се трудале да ја обноват таа држава, како што тоа бил случајот дури и со српскиот најсилен цар Стефан Душан, за кој излезе и еден документ тука во кој се говори од страна на Србите е објавен, вели, дека во овој, со овој документ се вели благочестивиот цар Стефан Душан, цар македонски, цар на Македонија. Со други зборови кажано дека тоа е и првиот цар српски кој е на некој начин зацарен или на некој зацарен и исто така миропомазан за цар на територијата надвор од Србија, односно во Македонија, поточно речено во Скопје, на Великден 1346 година, кој ги повикува и Трновскиот патриарх Симеон и Охридскиот архиепископ Николај да дојдат со Печкиот архиепископ Јоаники II, ослужуваат литургија, го подигнуваат него на степен на патриарх, потоа тој бива зацарен, односно миропомазан за цар Душан. И така натаму, и со тоа се говори дека во тоа време е јасна дистинкцијата. Имаме српска држава, имаме српско царство, пред тоа сега веќе тој станува цар на Македонија и на другите земји што тука ги споменува и така натаму, но имаме и бугарско царство и бугарска црква, имаме и Охридска архиепископија која не е укината. Паралелно постојат и зошто би имало
уште е една црква. И оно што го кажавте на почетокот и вие, дека всушност никој не се потрудил да ја обнови Охридската архиепископија, не заради нешто друго, затоа што никој и не е чувствувал за своја. Само македонскиот народ ја обновил и во сите востанија потенцирал и барал, ако успее да се формира држава, како што било и за време на Разловечкото востание 1876-та и на Македонското крестенско 78-та, кога и во самиот устав стои во еден член дека бара да се обнови Охридската архиепископија како црква на македонскиот народ и така натаму, и за време на останатите востанија и обидот во време дури на екзархијата бугарска со митрополитот Скопски Теодоси Гологанов, кој е екзархијски митрополит, поставен од Бугарската црква. Ама тој сака да обнови Охридската архиепископија, зашто бугарите и со обновувањето на нивната црква како Бугарска екзархија, 1000 години по основањето, оти основана е првата црква нивна 870-та година, а по 1000 години, односно на 1000 годишнината, тие ја возобновуваат нивната Бугарска екзархија со седиште во Цариград, како што беше претходно речено, и така натаму, и така натаму. И сега, врз основа на сето ова, што го кажавме, сакаме да потенцираме дека ние имаме права вистински да кажеме дека ние сме автохтона, самостојна црква, која ја препознава нашиот народ како своја мајка црква и не се врзуваме нашиот народ, не само македонците, туку на територијата на тогашното царство, што било во времето на цар Самуил и во времето на другите царства и во времето на цар Волкашин и неговиот брат Угјеша и другите, и крал Марко и така натаму, и другите народи кои биле на територијата на Македонија ја чувствувале како своја Охридската архиепископија. Имавте еден интересен напис од познатиот бугарски поет Иван Вазов, кој што во 19. век, половината чинам беше, ги опишува народите на Балканот. Има различни квалификации. Меѓу другото има и квалификации за македонците, кои што бугарите и ден денеска не признаваат дека постоиме, нели? Интересно е, тој е да. Во Цариград е напишано ова осана на Иван Вазов, бугарскиот поет, кој што ги опишува различните народи во Цариград. И тука, вели, тука се меркаат во твоја взор и така натаму и се вкрстуваат и муслиман, вели, добродушен, и грк фудалин и лукав, и бугарин, вели, малодушен, и македон дечесен и прав, и работливиот ерменец, и образованиот френец, односно французин, и анадолецот груп, и арнаутинот, и така натаму, и шпекулативниот чифутин, односно евреин, и вика и црниот араб со сплескан нос, и така натаму. Значи, посебност на бугарите. За ова да говори дека постојат посебни македонци, не го говориме ние. Еве, јас сега да посочиме дека станува збор за луѓе кои што се надвор од сферата на нашата црква и на нашата држава и на нашиот народ, како што, впрочем, исто така и еден многу познат славист, тоа е познатиот славист Попруженко, вели дека ако се одземе Охридската архиепископија и незиното дело во времето на Свети Климент и тој период, веднаш по него и делото и работата на Охридската архиепископија од Бугарската црква, во тоа време, вели, ништо не би останало на Бугарија, вели, и на бугарскиот народ словенско, односно од она што ние говориме. Значи, сосема таму нешто друго се случувало, а зошто не би царот и управата тогаш на таа држава поработила исклучиво да го има во својата средина, во главниот град, прво во Плиска, потоа во Преслав, токму Свети Климента, туку е испратен на територијата надвор од државата. Дури и се мисли дека кога Свети Климент во 80-та година отишол
и да бара од царот Симеон да биде ослободен, односно оставка да се даде, тој тоа не го направил заради нешто друго, туку затоа што на тие простори таму се подготвувала воена акција, а не сакал Свети Климент по никоја цена да има војна и да се пролива крв. Факт е дека црквата минатите векови била на браникот, да не речам, на македонштината, голема улога во очувањето на македонското, нели? Еве и последен пат сега заедно со Ману и Уким реагираше и МПЦ ОА заедно со препораки до властите што треба да направат, редица дузина промакедонски нели ставови. Останувате ли како МПЦ ОА, ова е за крај, сепак немаме уште многу долго време, останувате ли на браникот на македонштината и на македонскиот народ како национална црква на македонци? Ние на некој начин веќе еден добар дел од нашиот идентитет под притисок изгубивме или губиме, како сакате, речете го, тоа е факт, но народ без корени, на камен што се тркала, место не фаќе. Ако ние си ги изгубиме и словенските корени, коренјата од времето на цар Самуил, од времето на Свети Климента, од времето на Свети Наум, од тој период, како народ и како црква, и тогаш ние нема, не можеме поинаку да се наречеме, освен некој непостоечки народ. И мислам дека е дојдено времето кога мора сите ние, не само македонците во Македонија, туку и останатите народи, и србите, и албанците, и власите, и ромите, и бошњаците, и сите, да се потрудиме да обстоиме на нашиот национален идентитет и како држава, но исто така и како етнос ние македонците, како посебен народ, зашто она, ако некој мисли дека еден ден бугарите сакајќи да го уништат, како што веќе слушнавме од оној јуниот покоен некојаш и министер, мислам дека беше Божидар Димитров, дека завршува со македонизмот, со договорот што е подпишан со Бугарија и така натаму, постепено се развили и така натаму, тогаш автоматски ние ќе се сведеме на народ без идентитет. А кога ќе го загубите својот идентитет, тогаш вие не сте тоа што сте. Секогаш сте другиот. Секогаш сте оној што треба да бара свој идентитет и тогаш станува човекот некорисен ниту за обштеството, ниту за црквата, ниту за самиот себе. И од таа гледна точка треба ние да се потрудиме да обстоиме на овие наши простори и како држава, како обштество, како народ и се разбира нашата држава, идентитетот на Македонија, не го сочинуваме само ние македонците во нашава република, туку го сочинуваме со сите народи, тоа е државниот идентитет, а идентитетот како етнос, како народ, сме ние македонците по народ, по етнос, определени како македонци, но тука имаме и црковен идентитет, а црковен идентитет нам ние Македонската православна црква, која е наследничка на Охридската архиепископија. Без тие идентитети ние не ќе можеме да обстоиме, туку ќе бидеме играчка во раците на поголемите и ќе станеме на некој начин монета за подкусурување во смисла дека добиваме после тоа некој си идентитет како колонијалистички начин кога ти доаѓа оној што ти вели дека ти немаш право ниту да говориш, ниту да се представуваш кој си, ниту можеш да говориш во своје име. Тој ти доаѓа и кога доаѓа, тогаш ти го наметнува неговото. Епа тоа е тоа, затоа жалиме што е тоа така, но се надевам дека народот сега комплетно по секоја основа ќе се обедини и ќе го збазиме нашиот идентитет. Едно големо амин на ово што кажавте. Ви благодарам што бевте мој гостин и беше чест. Ви благодарам. Јас благодарам што
без покандет на вашата и нашата телевизия.